Истанбул – единствена метропола во светот која се наоѓа на два континенти – Европа и Азија. Со повеќе од 3000 години богата историја, градот кој ги чува скапоцените богатства на трите империи, на кои некојаш им бил главен град. Во времето на Отоманската империја, градот беше на својот врв за време на владењето на Султан Сулейман. Ова е причината за која што голем број битолчани се одлучи да ја прослават новата година во Истанбул. Како и во секој поголем град во светот, така и Истанбул го прослави дочекот на новата година, за жал, и ова ноќ терористите не мируваа. Овој пат мета им беше познатиот ноќен клуб Рејна. Во овој напад загинаа над 39 луѓе и неколку десетици ранети. Ден пред тоа во Истанбул пристигна голем број туристи. Овој пат меѓу бројните туристи се и македонците, поточно битолчани, кои Истанбул го доживуваат како свој град, затоа што често го посетуваат Истанбул. Новогодишната еуфорија најмногу забележителна беше на Таксим плоштадот и во националните ресторани. На Таксим беше забележително полициското присуство, иако официјално немаше никаков организиран дочек, но на плоштадот се собра околу 40 до 50 илјади лица. Како битолчани ја помина новогодишната ноќ во Истанбул? Решивме за нова година да си дојдиме во Истанбул, па ете два дена сме тука, многу го си поминаме. И им честитам на сите близки и така на така нова година, сретна и нова година. Дојдовме со мојата сопруга да го посетиме Истанбул и како за прв пат право да ја кажам, воодушевен сум од градот. Сите овие работи што ги видовме, организирано ги поседивме многу познати места, ги видовме каде се снимаат филмовите. Времето вчера беше малце врнежливо, денеска ни се погоди, така да поминавме прекрасно овие денови во Истанбул. Македонските туристи задоволни од гостопримливоста на љубезните турци ветија дека за скоро повторно ќе го посетат Истанбул. И покрај најмилиот терористички напад кој што се случи во текот на новогодишната ноќ во Истанбул, сепак во турата која што беше организирана од туристичката агенција Teo Travel, ни се случи еден убав и позитивен настан. Тоа беше едно навистина прекрасно запросување. Сепак, младенците беа прилично срамежливи за сето тоа да го потврдат и пред нашата камера. Од Истанбул за Тера телевизија Агимџел.